градоначалникот пред неколку дена покажа како успешно се менажира пожар, верувам дека и сега ќе успеат да се справат со тоа што овој пожар е доста посериозен. Како Центар за управување со кризи, ние излеговме надвор од нашите надлежности, побаравме помош на секаде каде што можеше. Мислам дека градоначалникот не спомна, но во овој момент и од Кавадарци поаѓат возила и од Велес. Воедно има возила од Дирекцијата за заштита и спасување, кој што веќе се во градот и ќе почнат да действуват во секој момент. Хеликоптерите на армијата беа ангажирани во Старо Нагоричане, каде што исто така имавме и се уште имаме многу сериозни, не беа зафатени неколку куќи. Во опасност имаше доведени човечки животи и поради тоа хеликоптерите не можевме да ги насочиме кон Кочани, бидејќи истите беа при крај со горивото, но во раните утрински часови ќе отидат онаму каде што ќе биде најпотребно. Инаку денес разговарав со врховниот командант на господинот Стево Пендаровски, председателот на државата, и побаравме помош од армијата и во овој момент имаме и вклучување на припадници на армијата, мислам овде на пешадија, на жива сила, кои што исто така активно ќе помогнат во гаснењето на пожарот. Армијата во овој момент е на 4 точки упатена, една од тие точки е Кочани. Дали е веќе пристигната армијата, бидејќи градоначалникот пред малку рече дека се уште ги очекуваат припадниците на армијата да помогнат во гаснењето на пожарот? Во секој момент, но повторувам, се работи за војници, а не за пожарникари, но верувам дека ќе дадат значителен придонес внатре во самиот град да не дојде до ширење на пожарот. Со колку возила пожарникарски во моментов се гаси пожарот во Кочани? Не можам да ви одговорам на ова прашање, ова е повеќе во надлежност на Дирекцијата за заштита и спасување, но верувате, сите возила кои што беа на располагање во регионот веќе се ангажирани, иако се покажа во случајот дека не се доволни, бидејќи се работи за многу голем пожар со многу голем обем. Да, и освен тоа станува збор за непристапен планински терен, каде што очигледно ќе биде потребна воздушна подршка за гасење на пожарите. Рековте, во утринските часови ќе пристигнат хеликоптерите. Нели е тоа малку доцна? Хеликоптерите можат да летат ноќно време, немат топрема и немат можност за гасење на пожари преку ноќ. Во раните утрински часови, штом ќе се видливост тоа ќе го дозволи, тие ќе се упатат онаму каде што е најпотребно и ќе помогнат во гаснењето на пожарите.